Вестите ви го најавуваме и нашиот втор денешен гостин. За неја можем да кажам дека веќе е 30 години професионален новинар. Може би за вас повеќе познат преку пишаните медиуми, но сега со можност да се дружиме и преку малите екрани. Во најголем дел од своето досегашно работење се бореше да ја пронајде правдата во судските лавиринти и будно ги следи случувањата во правосудниот систем сите овие изминати години. Ова сепак за неја не е прво телевизиско искуство, бидејќи зад себе има и една цела сезона емисии кои се емитуваат токму на програмата на ЕДНТВ. Мислам дека веќе знаете за кого станува збор. На моје огромно задоволство и чест ми е да ви ја представам колешката Гордана Дубњак. Гордана, добре дојде во студиото за вести на ЕДНТВ. Добро најдов, колега Александар. И мило ми е што сум твој вечерашен гостин. Како што кажав и во самата најава, зад себе носиш долгогодишно новинарско искуство. Претходно вашето име беше познато во пишаните медиуми, но сега еве можност и и пред малите екрани. Што ве натера да се одлучите на ваков чекор, односно да бидете еден од столбовите кои што го води тимот на ЕДНТВ? Вака, пред да ги кажам мотивите, сакам да споменам дека моите почетоци датира во телевизија. Значи, веднаш после завршувањето на студиите по новинарство, моето прво вработување, секако како хонорарец, беше во македонската телевизија, а дури потоа премина во печатините медиуми. Она што мене ме водеше да бидам дел од екипата на новата еден телевизија е предизвикот. Меѓутоа, морам да бидам до крај искрена. Може би немаше да дојде и до тој предизвик, доколку не згаснеа изданијата на МПМ, каде што бев јас од првиот ден и поминав прекрасни 17 години од својот живот. Така што ова беше една извонредна шанса, меѓутоа едно убаво заокружување на кариерата. Јас сум благодарна на собственикот на телевизијата што го препозна моментот и што реши во авторските емисии да посвети и една таква емисија посветена на правдата и неправдата. Факт е дека содржините од судските процеси, она што представува судска проблематика, го има и провеува и сите други емисии на телевизијата. Меѓутоа, авторската емисија е нешто друго, специјализирана и третира теми поврзани не само со судовите, туку една поширока област, а тоа е правосудството. Гордана, веќе споменавме зад себе имаш една сезона од авторската емисија Правда и неправда. Од наредната недела почнува и втората сезона. Малце околу темите и кои профили на луѓе ќе ги третираме во оваа емисија? Сите знаеме дека 2017 и 2018 треба да поминат во знакот на реформите на судството. Така што значи дека мојата тема е една од главните во државата, бидејќи се очекуваат значителни резултати на ова поле, токму во делот на борбата против корупцијата и ефикасни судски процеси. Тоа значи дека моите гости ќе бидат сите оние што нешто значат во судството, меѓутоа во исто време и невладиниот сектор кој што ги мониторира судските процеси и да не ги заборавиме граѓаните, бидејќи тие се оние кои што најмногу очекуваат од реформите од судството и да не бидат само слогани, барањата за вистинска правда, за функционирање на правната држава, затоа што сведоци сме дека во изминатиот период имавме и селективна правда и монтирани судски процеси. Во крајна линија сите имаме можност да го гледаме она што се случува катадневно во судовите, каде што има денови, тоа знае подобро нашиот колега што поминува, речиси, цел работен ден во судовите и по 5-6 судски процеси. Така што останува да се следат темите поврзани со
и оттаму и ќе ги црпиме соговорниците од судовите, од работата на обвинителството, нема да ги заборавиме адвокатите, нотарите, извршителите, Министерството за правда, како дел од извршната власт која што треба да создаде услови за функционирање и за подобри реформи. Да не запоравам да напоменам дека твоето име во Еден ТВ се појавува и позад уредничката палка на информативните секојдневни изданија кои што одат во етерот на телевизијата. Која е твојата улога тука? И уште едно прашање тука би поставил. Како е да се работи, да речеме, со една претежно млада екипа? Овие две прашања се поврзани едно со друго. Значи, мојата улога е да бидам уредник на информативната програма, што значи дека ангажирана сум во работата со колегите за осмислување на прилози, меѓутоа и за она што значи твоја работа, сервисирање на вестите. Искуството е извонредно. Јас сум премногу среќна што сум дел од оваа млада екипа, каде што можеме на најдобар начин да направиме некаков спој на искуство и младост. Кога велам младост, тука има и ентузијазам, и желба за докажување, и брзина, и ефикасност, сите тие работи. Меѓутоа и старата гарда ние не се даваме и тука затоа мислам дека ова е нашата предност како телевизија, спојот од двете работи. Со оглед на искуството што го имаш, дали нешто би променила и што би им порачала на твоите помлади колеги? Моите, знаете што, новинарството е суетна работа и суетна професија, може би една од посуетните. И затоа многу совети не би сакала да делам. Меѓутоа, треба да се учи од поискусните колеги и пред се колегите да се водат да се водат, значи, од она што значи факти, од проверка на факти и од вистината. Бидејќи најлесно е човек да биде во служба на една или друга партија, не треба да заборавиме дека новинарите треба да бидат во служба на вистината и на граѓаните и да се водат од она што значи интерес на граѓаните и во крајна линија она што секој сака да го слушне и да го знае на екраните, бидејќи тоа е најважно. Мене ми останува уште еднаш да ти се заблагодарам за денешното гостување во Вестите. Ние остануваме и понатаму во контакт и да соработуваме секојдневно. Ти благодарам. Ти благодарам и тебе. Се разбира, ќе соработуваме. Упатени сме едни на други. Тоа е неминовно. Ти благодарам. Благодарам. Тоа беше и последната содржина во Вестите. Останете со програмата на Еден ТВ и имајте пријатен ден.